Директорката на Државниот санитарен и здравствен инспекторат службената картичка за гориво ја користела да полни и дизел и бензин во истото возило. Службеното возило Рено Клио 09, кое е задолжено на директорката Иринка Сотирова Бухова, според спецификациите на произведувачот, како моторно гориво користи бензин. Серијата документи до кои дојде Алфа покажуваат дека директорката во истото возило полнела и бензин и дизел. Дека Бухова се служела со ваквата пракса подолг временски период, како и дека од службената картичка таа често успевала да наполни дури и повеќе гориво од капацитетот на резервоарот, што го потврдуваат повеќе фискални сметки, како и други документи. Па се поставува прашањето: колку и чии возила користеле гориво платено од џебот на граѓаните, а со амен на директорката Бухова? Алфа се обиде да добие одговори од повиканата, но се заврши само на оправдувања дека во целиот случај заднината била политичка, односно внатрепартиска. Од Сотирова Бухова не добивме било какво објаснување, ниту пак одговор како е можно со државната картичка за исто возило да точи различен тип на гориво. Наводите кои се предмет на вашите прашања се апсолутни неосновани измислици, конструкции и предмет за внатрепартиски пресметки, за задоволување на соетите и апетитите на поединци. Комисијата за спречување корупција за Алфа потврдуваат дека против директорката веќе има отворено предмет. До Државната комисија за спречување на корупцијата е пристигната пријава по која е оформен предмет. Од страна на Државната комисија за спречување на корупцијата се доставени барања за прибирање податоци и информации до надлежни институции со цел проверка на наводите од пријавата. До редакцијата на Алфа телевизија досега се доставени цела серија на документи, фискални сметки, фактури и склучени договори кои сведочат за управувањето со буџетот токму на Државниот здравствен и санитарен инспекторат, институцијата задолжена за утврдување на чистотата на болниците и операционите сали.